Добре дојдовте. Ова е нешто конкретно. Ви посакувам и добре дојде на уште една дискусија. А денешните прашања се: зошто девојките сакаат лоши момци, а момците лоши девојки? Што е фасцинантно кај нестандардните момци што ги привлекува девојките? Зошто фините момци многу повеќе треба да се потрудат отколку оние кои не се така фини? А зошто лошите девојки секогаш добиваат повеќе внимание од културните и фини девојки? Лошиот дечко колку повеќе не одбива, толку повеќе го сакаме, а финиот колку повеќе ни пружа внимание, толку повеќе го одбиваме. Ние жените сме виновни или мажите? А денешните гости се: моторџиите по дефиниција се третираат како лоши момци. Држи ли вода муаветот, ке ни каже Ленин Јовановски. Добре ми дојде. Добре ве најдов. Како размислува денешната YouTube младина на оваа тема, ке ни каже еден фин дечко, еден од најголемите млади интернет звезди во земјава, Стефан Лазаров. Добре ми дојде. Здраво, Снеже, многу ми е драго што сум тука. Поздрав до вашите гледачи и со среќа нека ти ја новата емисија да трае, дај Боже, минимум 10 сезони. Ала ти многу. Од неа ќе го побараме одговорот на прашањето: каде има пофини момци, дали во Скопје или во Белград, а каде лошите девојки се поголеми манипулаторки, во Македонија или во Србија? Тара Симов, добро ви дојде. Добро да снашла. Па што се тиче на темава, полошите дечковци сигурно се во Белград, затоа да е во Скопје. А од стручна гледна точка на оваа тема ќе разговараме со Елена Антовска, професионален коуч и обучувач тренер. Значи, ќе слушаме од тебе совети и стручности. Да, јас сум гласот на разумот. Судија. Судија. Добро, ајде на почетокот да дефинираме што се тоа лоши момци. Ајде, Стефан, дефинирај ми. Уф, прво тебе бомушка. Тебе дефинирав како фин дечко, така да ми дефинирај ми лошо момче. Се што е помните? Па сега, знаеш како многу дискутабилна тема, секој си има различна перцепција за лошо момче. Најверојатно во очите на жената лошо момче представува некој кој што те одбегнува, кој што не знам, остварува некаков контакт, дозволува да развиеш некаква емоција за него, а потоа те отфрла, не ти обрнува внимание. Најверојатно тоа е лошо момче за вас, не знам. Не знам, Тара. Има ли логика нешто? Па за мене лош дечко е, па добро, имаш дечки што сака да лажат многу. Да ти ветуваат нешто што нема да ти го остварат, така? За нешто да добијат. На пример, љубов за нешто да добијат, да. Тоа се лошите момци. Кои се лоши момци? Лени, во твоето време. Онолку колку што девојките ќе им дозволат да бидат лоши. Никош не зависи од нив самите, верујам. Значи, го имаме одговорот на прашањето дека ние жените сме виновни за тоа што трчаме. За се се виновни. Феминизам, апсолутно. Тоа е перцепцијата која што ја ствара девојката. Девојката го тера машкото да се однесува така. Три на два сме да знаат. Добро, ајде да заокружиме првото прашање. Не сме ни почнале со темата. Искрено да ви кажам, од еволуцијски аспект, лоши момци се сите оние момци кои што имаат нешто повеќе во себе и кои што ги привлекуваат жените заради принципот на парење. Како може да се сведе само на тоа, иако многу грубо звучи. Значи, тоа може да биде и крупен, нели, конституцијски крупен дечко, може да биде по-темпераментен дечко, може да биде моторџија, може да биде и шалтерџија што има двоен живот после работа. Значи, може да биде било кој. Во секој од мажите чучи по еден лош дечко? Како што во секоја жена чучи по една лоша жена? Значи, се согласиме, треба да се спровокира. Гласот на разумот. Добре. Како вика? Во човекот има два волка. Едниот е добар, едниот е лош. Да. Дали зависи кој ќе го храниш повеќе и тој ќе дојде повеќе до израз. Пази кој волк го храни. Или дали ќе успееш да ги балансираш двете твои страни, за да можеш да бидеш малку ова, малку она која ќе ти треба. Тука сега Тара ќе ја погледнам. Ја мислам дека тоа сум јас. Би требало да балансирам. Да, имам случаи кај што не балансирам, ама ќе се согласам со тоа дека дефинитивно секој има и добра и лоша страна, ама на нас и на нашите способности да се балансираме. Затоа што тебе ти се обратив заради тоа што викаат не е Тара лоша девојка, туку тој со кого е ја направил таква заради тоа што го вади од најлошото од неа, така ли? Епа, ја би се согласила со тоа. Имав, например, да кажем, у јавност две врски. Во едната врска покажав дека сум нормална девојка што стварно знае да се посвети на својот партнер, да пружи љубов, да пружи све, а од другата врска покажав катаклизма. Така да, до партнерот е.
до партнерот. Добро, што мислат граѓаните на оваа тема? Одиме да погледнеме анкета, а потоа се враќаме во студио да разглобиме се повеќе. Нешто конкретно. Средно, кога сме биле, знаеш, за некои девојки што гласало вака, така, па на крај испаднале супер. Зависи што мислите вие под лоша девојка. Да, не знам што, не би рекол. Да, зависи од девојка. Да. Не би рекол дека е така. Зошто девојките сакаат лоши момци? Не екат лоши момци, тоа е мит. Што е разликата меѓу фините и лошите момци? Што е попривлечно за тебе? Е, по кој се по-добри? Не, зашо лоши? Нема смисла. По затоа што во животот све се плаќа. Зелени се, ги лажат тие лошите, ти знаат повеќе да зборуваат. И пофакмани се. И жените многу брзо се лажат. Може би, некој сака, некој не. Зависи од девојката. Зависи од тоа е како е воспитан мама и тато. Значи домашна култура, како можам да кажам. И ми реко, тоа лошото е многу деликатна работа и многу значно, знаете. Ако мислите на по-слободни, веројатно им се по-атрактивни. Може би мислите дека полесно може да дојде до целта, нели? Ама не би рекол дека тоа е вистинскиот пат и дека тоа е љубов. Не е тоа љубов. Кога зборувам за љубов, јас зборувам за нешто многу повеќе од тој физички контакт. Таму нема. Нешто конкретно. И се враќаме назад, го слушнавме мислењето и на нашите гледачи и на граѓаните. Сега продолжуваме на оваа тема овде во студиото. Значи, вика вака, постои едно истражување кое што вели вака. Кога биле прашани каков дечко сакаат, девојките сите навеле дека тоа е фин, културен, стабилен и слично. Ама кога им било покажано да одберат во живо, 76% го одбрале лошиот дечко. Што е фасцинантно кај лошите момци што те привлекува девојките? Појака енергија привлекува, така? Джаби физички изгледи све ако нема енергија. Например, ја сметам дека секој човек треба да, како се казва, да сјаи со енергија, со харизма, со X фактор некаков, а на крај крајва тоа шаблонски добар дечко или шаблонски добра девојка немаат харизма. Сакаш да ми кажеш дека финиот дечко не може да сјае со убава енергија? Па може да сјае, ама сигурно би бил избран. Аха. Како што се сите избрани. Така. На оваа тема како они сите сакаат фини дечковци, ама кога вака ќе ги ставиш да ги погледнат, обавезно го бираат оној кој што е лошиот. Па затоа зборев дека зависи од перцепцијата, зависи од она што она го кажува како енергија, тоа е она што е кај мажот. Дали е храброста, способноста, изгледот. Ама тоа не може да се види на значи, се осетја. Не, енергијата се чувствува и затоа треба да го препознаеш и тие тоа го препознават. Сите на збор сакаат убави или пушкасти на девојчиња што личат машки, кога ги прашаш и види го шубаво дете, меѓутоа тие се помалку одбрени. И тие многу повеќе, не дека се трудат, тие така фините, тоа има карактер, они премногу се вложуваат со манири, кои што на некои девојки претежно повеќе им сметат. А ти само да, ги намигнеш да, и готово. Да. Значи, сепак збориме за некои општи, да кажам, норми, иначе си постаат специфики. Секој си е сам за себе повеќе или помалку и во изборот на девојки, изборот на мажи. Сега ќе те прашам нешто вака. На млади години, да си, например, на истите 23 години, Стефан и ти, што мислиш, девојките кого би одбрале поправо, тебе или Стефан? Па не. Чекај, Стефан е добриот дечко? Чекај, лош или добар сум сам? Барем тоа да го... Така, само да видам од прилика како се перцепират. Ајде, Елена, одговори. Значи, еме, ако ги имаш двајца там, да речеме дека се на иста возраст. Или Стефан на... Ја поише сакам мотори. Ја поише сакам мотори. Јас сакам на толку мотори да возам мотори, не е проблем. Значи, не се работи само за моторите или за нешто. Значи, ако стварно ги ставиме да се на иста возраст и ако бираме, јас стварно би поише ви се одбрала мотори. А не се однесува за тоа како изгледа. Значи, изгледа совршено, брате мили. Фала. Извини. Ама, една мајка. Него са ставот, телесната конституција, пак ја кажам, невербалната комуникација, сигурноста што ја оддава. Знаеш, тоа е она што ние жени да понекогаш така се филмаме и викаме, демек, сакам маж кој ќе ме конзумира, нели што са ме сака потполно, што може да ме држи, да ме скроти, да ме не знам, да ме направи жена. Не? Покрај кого ќе се осеќаш жена? Значи, може би тоа е и во зрелоста на личноста, нели, може би, сигурно има многу фактори и во тоа, што сакаш ти во дадениот момент.
тоа таа енергија ја имаат секогаш само лошите момци, не. Може и фин дечко. Не, може да биде и фин дечко. Ја знаеш како тоа го разбирам. Не се работи за фин и лош, него се работи за созреан маш или не. Аха. Ајде Стефан, не си обрат. Јас најискрено мислам дека најправилен одговор на се ова зависи од зрелоста на жената па и на мажот. Мислам во секој случај во минатото, во што ти се случило со одреден партнер, каква врска си имал, каква состојба, најверојатно се лошите момци на девојките, највеќе им се свиѓаат момците со самодоверба. И кога човек има многу самодоверба, од страна делува дека многу попова, дека само верува во себе, дека е нарцисоиден, а од друга страна баш тие момци се најмногу несигурни у себе заради тоа што покажуваат напред една сигурност, меѓутоа кога се затворат вратите, си се бутнуваат како едно наче ото... мало. За себе зборам там. Да, да, ова е аутопроекција на твоите... Не, сакам, не, сакам. Давайте, давайте, зборим што се молам. Не, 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 како што кажува Драги Гречи. Топло ми од светлата. Шала на страна, мислам дека девојката сака да добие стабилен однос и кога го гледа едно фино, кротко момче кое што е собрано во своите мисли и емоции, од страна делува дека е несигурен во себе и не му дава шанс. Елена, тоа го примети кај него? Па го одбрале од искуство и од пракса. На пример, чисто да се надоврзам. Значи секој екстрем, секое преналагласување значи дека нешто таму не е кој што треба. Ти можеш да бидеш и сигурен и да имаш самодоверба, да еш силен и лош и са, ама внатре енергијата што ја оддаваш да биде стабилна. Значи чувството на сигурност што жената го бара, нели, се чувствува кај мажот. Ако ти си целиот разбуричка, не знаеш што со себе и по однесувањето, а и по внатрешниот живот, или си премногу повлечен, си кјутиш, не, тоа не е маж со кој што жената би сакала нешто долгорочно да има. Може за една вечер, нема проблем, ама долгорочно. А добро, лошите момци се малку и по-забавни, реално. Да. Знаат да направат поголема забава и сега пак кажам, за тоа многу значи таа зрелост на жената. Што конкретно сака да добие? Да, да, што знаат да бидат и многу големи под наводници, ке кажат. Е, па тоа е забавата некогаш. Лоши момци значи да не се јавува, не знам. Да прави и работи. Да бара, да. Може да те прашам, да дали има голема улога и тука жената е? Не ти дига пет пати, а ти му звониш ше десет пати. Јас не сам зашо. Ше ке ми кажеш зашо. Ние многу повеќе се трудиме. Колку повеќе ке ме одбива, јас сему давам нели втора шанса. Ајде, добро денеска, не се јавил, може би утре. Јас мислам дека сами на себе си да одет тогаш. Мисли дека нешто ќе се служи. Ја не знам, дека погрешно се понашам. Не, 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 нека да не се јави. Зошто 10 пати да го бараш? Мене не ми се случило никој два пати да ме побара. Кој еднаш го исклучам, значи, у меѓувреме не можам да зборам, кој ќе можам ќе ти се јавам. И тоа треба да се има разбирање. Тоа е став, тоа е држење. Ако јас треба да кренам телефон во момент секогаш кој ќе ми се јават, мислам пак тоа покажуваш некоја... како некој лигуш, ама, како, како ке се јавиш у моментот сериозен разговор и сега ти звони жената или девојката или љубовницата, не знам кој, ти леле, чекај, мора да одговорам. Значи, шо е тоа? И сега... и тоа се... И затоа после се настануваат сите тие проблеми. Затоа мажот, како маж, треба да има став, треба да е заштитник. Мажот е хантер, мажот е ловец, значи мажот е тој од секоја што бил таков и жената покрај него треба се чувствува како заштитена принцеза, сакана да ја почувствува сета таа машкост кај него. Иначе не би биле различни во половите. Секој пол си има своја функција, да, и си има своја и, и жената, ако го разбере мажот како таков, таа ќе го храни. И тој ќе биде 100 пати подобар со нејзе отколку да, и нема со било која со друга. Така е. А, така. Значи секое секогаш кога има некој трет е дополна на нешто што фали, фали меѓу двајца. Тара. Сега има и промискуитет, сега некој не го прави тоа. Ја би не збори за тоа. Дали си имала среќа со лоши момци, односно и дали никогаш ти така си се однесувала? Со кретените поиша имав ситуации у животот, затоа малце, да кажеме, се опакла сам се. Да. Ако добро, добро, зашли.
Така да, ќе се вратам на моментот од преска, каде што зборевме дека жен, каде што господинот Матерџија, да, кажа, лошиот, кажа дека жените уствари треба да се постават со оглед на, на машкото и дека од тоа зависи како машкото ќе се понаша. Например, сега дојдовме до ситуација каде што кажавте дека ви се нема десено два пати, не, дека ви се нема десено, вие два пати да барате некој. Па да, ниту ја да го барам, ниту мене кога ме барат да некој два пати ми звони да биде упорен, пошто ме познава, тие доволно што ме познаваат, што контактирам, не досаѓа. Другите, ако барат повеќе пати, ќе добијат блок. Едноставно. Да, се враќаме на тоа. Али да... збориме за познаници, значи збориме за... А за машко-женски се... однос, конкретно. За машко-женски однос, да. Да. А, на крај на муабетов, сега, од машката страна, машките размислуваат дека жените треба да се постават. Немој да дзвониш, да бидеш досадна, немој да... Двострано. Двострано? Да, да, двострано го мислам. Истото. Истото ја, значи никогаш не се вознемирувам ако мене сопругата не ми се јави, кога извонам или ако ми исклучи телефон, знам дека во моментот не може. Добро, ова се више средини односи. Ние сега збориме за ситуација, да. Аз во претходна врска, кога се запознава. Да, некако се очекува жените да знаат све како што треба, а машките како само ќе кренат раци, како ќе иде ситуацијата. На пример, јас сум пример на девојче, млада девојче 21 години, имам 20 деки понам ужас. Стара станувам. Овај крај крава, пример, јас сум женско, од мене машкото ќе очекува. Да знам кога да се јавам, кога да не се јавам, да знам да се однесувам, да бидам, да знам кога треба да бидам тивка, да кога да бидам ваква, кога да бидам таква, а од машкото ја реално немам, као не смеам да очекувам. Као машкото си е машко, ако е лош дечко, он е сега така, како не се слагам ова воопште. Хајде, мислам, па ќе кажам секој нормален и зрел човек на крајот денот не треба да се постава на таков начин и воопшто да очекува нешто од девојката, не си на крајот денот предмет или да те стистам на копчи да знам која ќе биеш тажна, срекна или обратно. Добра, okay, ајде, јас сум женско, ти си машка. Ти мене ме гледаш добро, другари сме. Сега да ставиме тоа на страна. Добра. Јас сум девојче за кое што се збори дека била со многу мажи, дека имала турбулентен љубовен живот, авантури и глупости ситуации. Сега ти би ме избрал мене? Или би избрал девојката што ги немам? Види, тоа е индивидуи. Да, тоа е за лошо. Не, најчесто. А зошто? Реално право си заради тоа што во таква ситуација најмногу се повредува машкоста и гордоста на мажот. Да. Никој не сака да слуша со својата девојка. А жените немаат гордост? Не е точно. Значи прав маж, прав маж. Еве јас се сметам за таков. Може суетно, меѓутоа еве така. Јас никогаш не се водам на тоа што ќе ми го каже некој. Ако јас ја перцепирам како добра за мене, многу ми е гајле дали имала стомаж или некој ми кажал дека има стомаж. Не, да кажам, фамбе, дека има стомаж. Јас те доживувам, јас како те доживувам и така си ми добра. Што било, дали си имала стомажи вистински или некој, тоа го кажува, совршено ми е се едно. Не ме интересира. Па, гледаш, јас како ќе те перцепирам? Значи, тоа ми е битно. Јас како те прифаќам тебе, како личност, како жена, како женска. Да, тоа е чудно. По-старата генерација е по-либерална оваа ситуација. Например, имаме Стефано 24 години, што пак да смета дека машко има и гордост и машкост пред се, дека треба да се пази за тие работи у која се. Не, тука станува збор, реално, највеќе за довербата. Знаеш, кога са, едно е рекла, казала муабети, да слушаш за неизе дека свашта се дешавало, а друго е да знаеш дека се случило. Тука, значи, зборуваме за лоша девојка. Да, супер бе, после столови да ме одбере мене, тоа е, ама значи не нешто не, човече. Ама не, човече. Ама шо? Ја исто не се слагам. Конечно ќе знае со кого треба да се слагам. И после мене никој. Така е, или? Запори, ми се побежа да свиѓа неговото размислување ова. Дора, ја не слагам, мислам са пак, тоа е моја мислење. Така да, абсолютно. Затоа сме тука, да си правиме муабет. Ја ќе се вратам на муабетот со тетоважите. Ајде. Тетоважата мене ми е иста тема и предрасудите за тетоважата, као и предрасудите за жените и за мажите. Значи, ти муабетот никогаш не можеш да го докажеш. Шо кидаш, ке прашуеш од еден до друг, извини ти да не беше ова, она со некој. За друга. Да, или она за тебе. Значи, тоа е една ствар, предрасудите треба да ги оставиме на страна. Значи, а искуството си прави свое. Јас до сега не сум среднала пар што има искуство и го прифатил искуството као таква и на едниот и на другиот и да се растурил. Значи, нашите очекувања едни од други и како да речам, сликите што ги имаме еден за друг, какви ние треба да видиме сега, може би е прашање на зрелост.
Ако јас се плашам дека она ќе ме остави, ќе ме изневери, ќе не знам што или во обратна насока, тоа и ќе се деси. Ние тука реално збориме за вкуси, сако сакаш веќе да одбереш. Ниту еден човек на крајот дел не е идеален, реално. Е, па, ниту машто жена, меѓутоа збориме ако треба да одбереш и секако маш, секако дека нема да одбереш жена која што има сериозно лошо минато и муабет и зрачно лошо минато. Ева Ленин ќе одбереш. Што е лошо минато? Добра девека, добрата ја бира. Тоа е, значи, проблемот. Како гледаме на тоа лошо минато? И што треба сега за лошо минато, ај ќе ја запалиме као виштерките. Не, не. Ама и кога прво се го има сорна. Мислам, прва не го разбирам тоа што е лошо минато. Ако имала повеќе врски... Ја мислам, ке се кажам што ги изабрав, нели на почетокот беше добираме дали Лазаров или... Ја мислам, ке се кажам, не се кажам. Добре. Ја очи ги одемам много предрасуди. Ајде, ке го продолжиме муавет, отудиме на уште една анкета да видиме сега што мислат исто и граѓаните на оваа тема. Се враќаме повторно тука. Дали може да се биде другар со поранешен дечко? Апсолутно не. Зависи од нашата свест и од нашите чувства и нашето схваќање. А ние тоа што не сме се разбрале со партнерот и се разидуваме, значи дека го гледаме како непријател. Тоа е според мене многу примитивно схваќање. Зошто, се извинувам, зошто кога веќе сме имале допирни точки? Не го зборувам од искуство, јас немав такво искуство. Меѓутоа, моето схваќање и сознание е тоа. Дали лоша девојка може да стане домакинка? Може да стане. Може. За сите има промена. Може. Нешто конкретно. Се враќаме после анкетата и продолжуваме таму каде што застанавме. Ленин, ти сековме на сред муавет. Продолжи си го муаветот, те молам. Не, викам, што ке ми е некоја што еве немала мина тоа што била фина, добра, учела, не знам, немала дечко и сега ме запознал и после цел живот ми ја јаде душата или ме нервира или почнува да ги прави глупостите додека е со мене. Јас би одбрал некоја што имала минато, што видела и добро што е и лошо, и што ме одбрала мене и кога е со мене, е само со мене и кога знае дека тој е тој човекот. Значи сме се нашле. И за мене дека... е тоа. А баш ми е гајле, искрено, па ќе кажам, што ќе каже некој мој другар, дали има такво мислење или што ќе каже околината. Јас бидел со гордост со некоја што мене ме почитува и што ме прифатила таков како што сум, како што јас сум ја прифатил таква каква што е. Одлично, Степан, не се согласува. Вика дека неговата генерација размислува. Да, мислам дека не се окей. Може би да е генерациски конфликт сега тука. Кај него сигурно искуството еден куп работи поминал. Јас со мојот љубовен живот искуство сигурно ни 5% не сум како неговиот и сега така јас размислувам. Меѓутоа мене малку ми звучи дека го правиме муавет цело време во сексуален аспект. Не, генерално. Значи, реално кога ќе запознаеш жена, што е за мене, прво треба ги видиш нели квалитетите да имате хемија, да разговарате на исто ниво, да се смееш со нејзе. И утре некој ти каже она е лоша девојка, провериш и испадне лоша и ти ќе откачиш. Не би ја оставил. Так, ајде одговори на прашањето. Не би ја оставил. Па ти треба тоа меѓутоа збориме дека многу повеќе би дал шанса на некоја друга да ја запознам, а тука би имам малце повеќе неверба и ќе ми треба можеби многу повеќе време за да ја верувам. Значи, тоа е муавет. Јас кога биле во прашање девојките, прво што ми остава печаток е визуелноста. Многу од визуелното, сега можеби тоа сум го стекнал и со искуство, може ти ќе имаш. Визуелно кога ќе видам девојка, ја мислам дека можеби 70% веќе го знам и карактерот и тоа. После запознавањето доаѓаат оние други моменти колку ќе се најдете со енергиите и со тоа взаемното почитување без разлика на околината, апсолутно околината и минатото. Ајде сега, ајде Миша, важи, ајде па имам што да прашање, важи. Оно што искуството и пак ќе кажам праксата ме научило, а и се покажало како точно во еве кај луѓево и во мојот личен живот. Сите ние привлекуваме нешто на што сме слични. Значи сличното со слично се привлекува. Тоа значи не... лошите момци имаат сензор и привлекуваат лоши девојки. Тоа правилото дека различното привлекува раз... не.
момент не сум завршила. Ова може да се потврди од пракса и од пример, јас што ги знам. Ајде да елаборираме. Зашто тоа го спомнувам? Тоа го спомнувам во смисла. Ако јас имам некаква жичка дека сакам да ме малтретира некој дебил, да ми простиш, онда јас ќе се најдам во ситуација со некој таков човек. Тара, размислувај. Ако имам, па, спротивно, некакви агресивни, не знаш, ќе си најдам некој за да го малтретирам, па јас ќе бидам дебилот у односот. Е, сега, енергијата се осеќа и никогаш не лаже. Ние кликнуваме од прва, значи или си се допаѓаме, или не си се допаѓаме. Или не иде муабетот, или не не иде муабетот. Арно, ама, тоа се сведува на дали имаме заедничка болест и дали апчињата што ги пиеме, иста терапија имаме. Е, сега... Значи, прво му барам бајне со серот да видам што апчиња пиеш, добри се. Да, да, чекај, е, може да си ги делим. Сега? И сега, колко е човек позрел, нема диагноза, нема терапија, нема апчиња, животот станува многу лесен, пошто апсолутно си прошол све и свашта, јасно ти е како стојат работите и уредуе. Можеш да ни одредиш диагноза. Ај попосле да не јавно стојат на камери, кретен рамот. Сакам да прашам дали кретеното, не можам кретен да кажам, сакам да прашам значи, дали лошото момче, односно лошата девојка се раѓа или со тек на времето станува, значи таква, може ли фина и културна девојка да стане лоша девојка? Може. Има такви теории психолошки. Не знам, ја не би се согласила со тоа. Мислам дека секој се раѓа со некоја посебна звезда и дека кога ќе се родиш, више животот ти е предодеден каков ќе бидеш. А не би се согласила со ова, пошто тоа кај нас се вика закон привлачности. Ја у тоа не верувам. Зашто? Пример, ја сум лошата девојка во ситуација. Не мислам зашо со вие. Кога реално лоша сум, да. Лоша девојка сум. И сега оваа ситуација, ја некако колку и да сум лоша, да имам лоши постапки, лоши избори, некои ситуации у животот што на пример некој нормален и фин не би го направил, ја го направив. Сега доаѓаме момент каде што е помина 20 години. Ја во оваа ситуација, ја ќе барам некој што ќе ми пружи тоа што ми фали. Сега, на лошиот не може да му фали лошо. Екзакли, ама тоа зборам не. Зборам за нешто друго. Не се работи за лошиот дека му фали лошо, него сите ние по нешто се препознаваме и нешто ни фали. Оти, пази, сите сме... Скрше, уште така. Реално, мислам дека на крајот вака ќе помине со Ливчево тие па од едно. Сите сме оштетени и сега во моментот кој стално се менуваме, не разбираш. Значи ја не сум била иста на 20, скраја да е да бидам иста како сега. Не. И сега не сум иста како што ќе бидам на 50. Се надевам. Што е она што мене ми е важно во моментот да го надминам, да се соочам со него, да го видам кај себе, за да созреам, тоа јас ќе го имам. На еден или на друг начин. Ја мислам дека и жена и маш секад барат тоа што му фали. У кој смисла, пример, јас имаме јинг и јанг, лошото е доброто. Например, јас сум само јинг, не за жал. Овај, и сега мој јанг е таму некаде. И сега ја, ако се... Таму некаде. Може во Македонија. Да, у ситуација, јас сум некој што поминал многу лоши работи и сега мене ми треба преградка, мене ми треба некој да ме утеши, мене ми треба некој да ме разбере, мене ми треба некој... Заспани убава вака и покажи во камера што свети треба. У тој случај, например, ја автоматски ќе го привлечам тој мене што ми фали. Мене не може да ми фали, например, јас сум лош, јас сум некој што пие, што искача, што се зеза, што се дружи, што цело време е активен. Мене реално не ми треба уште од тоа. Мене ми треба нешто да ми надополни тој другиот дел што прави. Што ги имаме, не заборавај на двете крајности што ги имаме, зашто јас мене може да ми фали преградка, ама исто така брат сакам да се журкам. Па ќе се журкам со другарките со лошите, ама пак сакам дома да чекам. Не, сакам забава, не. Сакам ја и преградка и ова, и она тоа е... Ја не можам да се забавам. Контрадикторно се научавте двајцата, значи оставивте жените да се караме, ние... Не, ние си правиме муабет, значи никаде не се забавам. Ние почитуваме... Нема врска. Почитуваме, да. За мене жените се објект на почитување, која тие зборат треба да молчам. Борши. Тоа е добро. Тара е познати дека те па така да ние... Чути си! Внимаваме што зборуваме. Види, окей, го бараш тоа што ти фали. Меѓутоа, обично, јас мислам дека мажите бараат само едно нешто. Вистинска доматинка, мислам, доматинка која што ќе се грижи за дома, која што ќе се грижи за семејството, која што ќе биде и поддршка и така натаму. Јас не сум слушнала дека некој маж бара, барам журкаджика.
Не сум слушнала до сега. Јас мислам дека тоа е малку, сад, да не те навредам, меѓутоа сметам дека е малку старомодно размислување, да секој маж сака да има жена која што ќе му помогне. Ти бараш каква бараш жена да те прашам? Ајде. Па таа е добра жена, не значи дека треба биде домаќинка. Не, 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 домаќинка сакам да кажам од типот дека домаќинка. Смирена, значи сакаш да биде смирена, за нели да биде дома, значи околу дома. Сигурно си сакаш жени да барат сигурност во смисла дали на финансии, дали на машкост, дали на мажи да барат. Дека веќе ние помладата генерација бараме жени кои што се реализирани во некоја работа, кои што не очекуваат дека мажот ќе треба да им купува намирници за они дома да готват. Туку жена каква и да е, не е битно. А тоа мажите го прават одличен комплекс или? Како мислиш? Па, у која смисла, сега јас сум машка и сега ја, например, можам да се возможам на себе све и можам на уште еден човек до мене, дали тоа било жена, сестра, другар, небитна, и сега јас сакам жената да има работа за да ја не идам. Тоа личен комплекс е ли? Воопшто не е личен комплекс, туку да бидеш барем ништо рамниште да не биде моментот дека зашто? Мажот цело време е турбо и работи, а жената спие. Зашто? Затоа што треба да и таа да е... Ами жената треба да, жената треба да за... да чува. Не се согласувам. Да, едноставно и жената треба да го тера својот пат, своите соништа. Мажот треба да биде исто така потпора колку што и жената на него. Каква врска би било тоа ако мажот рмба по цел ден, има амбиции? Тоа е 30 години, ти се имаш 30 години и запознаваш жена и би било чудно да нема работа. Не, не, еве зошто. Еве зашто, според мене, на краткорочна дистанца може би ќе биде интересно и се тоа. Меѓутоа, на долгорочна, за 10 години, кога мажот ќе дојде и ќе има еден куп работи да ги каже дома, жената што ништо не прави, нема да има ништо што да каже. И според мене, доаѓа до една монотонија. Нема жена што не прави, нема... Само памети жени имаат работа, значи глупа жена... Нема жена што не прави ништо. Не кажа така. Не постои така. Има жена што е премногу оптеретена. Значи има жени што идат и на работа, и дома готват, не кажа во која. Жените се у секој случај поопторетени од мажите. Да, во секој случај. Ќе одиме со игра да ја смириме. Ќе се степаме тука. Да, да, да. Ја униски станам джингл за да почнеме со една игра. Ајде. Нешто конкретно. И се враќаме. Значи, она која што исто така ни една од темите во емисијата е да демонтираме некакви цитати, некакви народни поговорки и така натаму, или да се согласиме со нив, затоа што тоа е сега многу модерно, нели? На Инстаграм и на Фейсбук и македонските народни прикази на времето. Во овој сат јас имам некакви поговорки, цитати и така натаму, кои што се однесуваат токму на машко-женските односи, можете да се извлечете поедно. Ајде, Стефан, ти на сите вака поделени, поедно бомбонче, ако не стигнеш, не, сами нека се извлечат. Ајде, слободно, предај го, ајде. Ја да излечам. Ала. Излечи и ти. Ајде. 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 Кој сакате тоа, излечете си го. Ајде да видиме. Ала. Да, дајте, јас ќе излечам. Да? Не, ја можам да излечам. Кој знае што ќе ми се патне мене? Зашто вако мами? Не знам. Ајде. Ајде, Елена, да видам ти прво речеш. Жената треба да ја сослушаш, но не и да ја веруваш. Не знам. Точно. Ајде, до сега збореше нешто друго, сега вика точно. Зашто што зборував друго? Как, значи, гледаш дека е истраумиран? Јас истраумиран. Тоа е, гледаш дека е истраумиран. Јас истраумиран. Значи, дали реално? Дали е реално? Зашто? Зашто сега преска кажа дека довербата се гради, дека ова, дека она, дека ти нема да влагаш треба, однос ако не осеќаш дека можеш да веруваш. Добро, треба веруваш, ама треба да веруваш да му се зеди. Ја не веруј. Не, мислиш, се зезам. Треба да ја веруваш, да даја шанса. Значи, ова е точно или не е точно? Треба да даја шанса. Не, точно. Ти ни го не важи. Ајде, повели Стефан. Ова е многу поинтересно тоа. Жената ќе му ги прости на мажот и најголемите грешки, но жената нема никогаш на друга жена да ги прости незините најголеми доблести. Тара! Што е тоа доблести? Доблести, врлини, квалитети. А не, јас сметам дека жените не се до толку суетни или поморни и скомплексирани како што се представува. Зошто за ништо не се слагаме? Зошто така се представуваш дека жена дека секоја жена ќе мрази други жени? Не, жената што е задоволна со себе, што си се сака себе си, ќе сака секоја друга жена. На пример, ја да видам поубаво девојче од мене, мислам дека постои. Ама не да го видам. И кажам, поубаво си, здраво. Ти одговори за се што требаше. Мислам дека Тара го дава најдобриот пример во задруга. Степано пола жени во задруга. Тоа не беше моја кривица. Таа мислеше дека може да ми го земе мажот и докажав дека не може да ми го земе мажот. Ама нема, подобра жена од тебе. Така. Ето. Так. Мажот е виновен ако жената ги помине сите мерки. Се славам. Ја не сватам. Значи мажот не смее да дозволи да изнервира жената. Многу се зезнал ако го направи тоа. Значи јас во принцип со жени дури без разлика што ми се не се расправам. Значи никош, тоа ми е принцип. Ниту се расправам, не дај Боже,
физичка пресметка може да ме удри, ја да не вратам. Само тоа. Затоа велам, жена која е во прашање, не си има работа, не се кавга, немај да изнервира жена. Не, ич не ти треба тој луксус, според мене. Добро, стара твоја до. Погодивме. Кога очите на жената се замаглени со солзи, тогаш мажот е тој кој не гледа добро. Ова е во смисла како дека мажите се криви зашо жените плачат? Добро, може у ПМС-ум па ми се плаче, не мора да мажкот се да е. Јас ако прозборам, пак ќе бидам обвинет. Јас кај имам една реченица која што немој да веруваш на женска солза. Леле. Затоа што вие плачете буквално за се. Не е точно. А маш кога ќе плаче, е тоа ше битно. Не, вие сте скомплексирани па не плачете кога ви се плаче, тоа купирате момент кога би требала. Ја мислам дека за стереотипи правиме муабет и сега ги категоризираме и генерализираме старите, што е стварно неблагодарно за сите останати луѓе што не се во оваа соба. Не може да кажам нешто. Ајде јас поето да ви го прочитам за чувака. Мажот во никој случај не би бил пријател на жена ако може да биде нејзин љубовник. Јас пак да го јадам. Ја би се сложил со тоа. Да, значи мажот во никој случај не би бил пријател на жена, ако може да биде нејзин љубовник. Слагам се. Ја не се слагам. Дека мажите и жените не можат да бидат пријатели. Не, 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 констатација дека не е така, дека мажите секогаш ќе бидат љубовници, не е точно. Ја имав случаи каде што имав и машки пријатели, мислам 21 година, имав другари, многу другари и било ситуација каде што ми се свиѓаше машкото и едноставно не кеше да го расте во пријателството и се останавме другари. Кој не кеше да го расте? Многу фини пријатели имам јас. Не, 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 ама ворете, значи пак се враќаме на истото. Што го кажав? Значи тој не кел да ти биде љубовник, сакал да ти биде пријател, меѓутоа да сакал да ти биде љубовник, ќе го направил. Тоа е, значи тоа е тоа. Тоа е. Веројатно јазикот малку дека на македонски да, не имаш некои можем ги враќаме тука добро да, одлично се сложивме со нешто и да матиравме одлично сега имаме една задача можете и вие девојките да се вклучите иако е за мажите сега значи ќе имаме момент кога ќе треба да и раскинете на девојка или да ја убедите дека вие не сте лош дечко меѓутоа тоа да го направите со хелиум во устата. Да видиме како ќе звучи. Па ќе се треба и да се расплачаме за сам хелиум. Хајде да кажеш хелиум. Со джингл за да можеме да ги донесеме балоните. Хајде. Нешто конкретно. Се враќаме, значи ги имаме овде балоните со хелиум, ќе имаме проба сега и ќе видиме како тоа звучи кога машко се правда на девојка дека не е така како што изгледа. Ајде. Значи види са, знам дека не е така како што изгледа, морам да ти кажам, значи чекај. Знам дека ме видел со друга, ама не е така како што изгледа. Единствена си ми, само тебе те сакам, те молам, разбери ме, значи мора да се видам. Зборевме за бизнис, значи многу те сакам, ти си ми злато мое. Значи само тебе те сакам, знаеш дека, значи те молам. Уште една што и разплаши, толку молиш. Значи дај ми те молам уште... Не, чек. Значи те молам, дај ми уште една шанса. Знаеш дека се што правам во животот, правам за теја, значи... Ова женска солза ситуација. Та пријатка што е. Ноше сакам само тебе, те мислам цела вече. Кога ќе ми по... Ете го до... Се врати гласа. Лени нова вече генерал се проба, ајде се, ако е дастам да го видиме. Чекай се, ја ова што треба, го отпуштам ми да вдиша. Да, го отпушташ и вдишуваш. Ама ако вдишиш добро, он требаше поише да писка, ова ако го земеш како што треба. Ајде, земи го како што треба. Проба да го влечеш. Извини. Не си вдишал, не си вдишаш. И па не знам како да... Слушти го да го сега. Е, сега. Извини, што не ти се јави вчера. Но вистина не беше рапа. Уште, земи ме. Мене ми е смешно што си го слушам. Барам една реченица, извини што не ти се јави. Ајде. Ајде. Вие не се смејте, но ти озгуми сериозна е работа. Ајде. Извини што не ти се јави. Тоа е, не и сега човек да после него да мира. Не направил многу. Ја на шаки му се обратам, само се го направил. Не, не, не.
Чекаме тоа да го коментирам. Само ти ме сакаш на светов, никој друг не ме сака, ни татко ми, ни мајка ми не ме сакаат. Беше управо за све. Ти си тој што го сакам и што сакам со него да си го поминам животот. Ни другари немам, сите ме користат. Стефан Лазаров ме користи само за маркетинг и за реклама. За све беше управо, никој не ме сака, само ти ме сакаш. И све на светов го имам за што ти постоиш. Ова Ова беше исповед. Елена, ти пробај да пиши што. За шо беше тоа? Не ми треба, и онака. Одлично, одлично, добро. Ајде, имам сега и брзи прашања, кратки, јасни, и потоа ќе заклучиме. Значи, имате право да одговорите со два одговора. Лошо момче, односно лоша девојка или окей. И раскинува по порак. Лошо момче или окей? Окей. Лошо момче. Зашто лошо? Лошо момче. Лошо момче или окей? Ја мислам дека окей. Зашто треба да се... Ама не разглабаме тара. Ајде. Се фаќа со неговиот најдобар другар. Лоша девојка или окей? Окей. Лоша девојка. Лоша девојка. Лоша девојка. Добро. Ја фали, ја ложи и после тоа се однесува како да не ја познава. Лошо момче или окей? Лошо момче. Окей. Лошо момче. Лошо момче. Ма ти не наведуваш да го кажем не, тоа. Не, не, не. Флиртува со други маджи, иако сте во врска. Окей или лоша девојка? Окей. Лоша девојка. Окей. Лоша. Ја носи секаде со себе другарка. И лоша или окей? Ни лоша, ни окей. Нема дефиниција за таква девојка. Не е определено. Или има некои чудни мисли во главата и посакува некои други ситуации. Добро. Не кажува дека е женет, ама те освојува, те мува, да речеме. Шо? А, лош или добар, аха. Си кажа. Лошо. Лошо. Лошо, да. Добро, касни на средба, ама не се јавува за да извест. Окей, ја тоа го правам, цепи нема. Тоа е лошо или окей? Да, имаме. Окей, ништо страшно. Ке си почекаш. Ишо. Иако поминувате време заедно, значи, кажува јасно и гласно, не сакам да сме во врска. Лоша, лош дечко или окей? Окей. Окей. Окей? Добро, окей. Okay. Тогаш, значи, можеме сега да заклучуваме и да ми кажете. Кој остава под лабоки рани? Значи, лошото момче или лошото дечко? Подеднакво. Мислам дека не е така. Мислам дека не е така. Некако машките, нели претска зборовме и за комплекси, и за машкост, и за гордост, и за сите тие работи. Мислам дека машките некако се подесени да морат да истрпат што им се деша, поготово љубовни, љубовната насока. Само така изгледа. Ние не плачеме на секој кјошк како вас. Плачеш дома? Па само дома кога сум сам. Као навечер кога пред да спиеш? Да. Сам кога сум. Ленин прекини ги. Кој остава под лабоки траги? Кините, лошото момче траги. Мислам дека жените се по природа многу поемотивни. Ни по нежни по и дека во секој случај мажите малку поинаку. Маш кога ќе засака жена вистински мислам дека никогаш не може да преводи. Ја мислам дека разликата е само у фиоките. Што си ги имаме? Кој има под лавок и фиоки или? Кој има поише фиоки? Кој има поише стајен у фиоката? Поише фиоки, поише стајен у фиоката. Али мислам дека може подеднакво да се случи. Стварно. Добро. И за крај, како фините да дојдат до израз? Има ли начин? Треба ли да се борат и да докажуваат? Или да чекаат овие лошите да ги повредат, па они тогаш да улетат? Боже, треба да развиваат квантитети и квалитети што ги немаат. Да се запишат во теретама. Например, не знам што да е. Личноста... Па за да бидат фини, веројатно дослед до израз и се зезнале тоа. Ја не го сладја прашањето. Не го сладја, значи како? Како фините да дојдат до израз? Значи да чекаат лошите да ги повредат? А израз? Па да улетаат тогаш или треба нешто да сменат кај себе? Е, па тоа е пак мавитот од претска што го зборевме, дека фините очигледно немаат тоа нештото што привлекува. Туку им го имаат лошите. Зашто фините треба да се... Зашто фините се у ситуација воопшто дека мора да прават нешто за да дојат до израз, така? Енергијата и харизмата која немаат тоа е тоа, пиши пропало. Значи не може фин дечко. Џаби има да чекаат на леш. Чим се поставува прашање дека мора да се докаже или да се покаже не постои. Не може да чекаат на леш. Ама мислам дека може да се смени тоа. Може. Може јас од нешто свое искуство тоа го кажам, да. Ако е човек, на пример, јас до 18 години
немав, па да кажам, ниједна врска немав. Не, немав никаква самодорба, не можев да се да комуницирам со девојка како што сум комуницирал 9 ден денес. Имав клемпави уши, имав криви заби. И затоа кажам од свој аспект. Најчесто фините момци и не се грижат толку многу за физичкиот изглед, туку за некаква си интелектуална способност или работа што и да е, затоа теретана, самодорба, работа на себе и сеќе си дое како што треба. Одлично, јас мислам дека тука можеме да завршиме. Давајте джингл за да ги поделам подароците и можеме да ја затвориме темата. Нешто конкретно. И овде ќе завршиме, значи мислам дека имавме одлична интересна дискусија, значи дојдовме до одредени поенти, имавме спротиставени мислења што е супер, што е добро, имавме и деманти и на цитати, се сложивме со некои поговорки. Сега е моментот кога треба да им се заблагодарам на моите гости, ви благодарам многу што бевте дел од оваа емисија, што кажавте нешто конкретно, нешто директно, имавте и субјективни мислења, имавме нешто логично, имавме нешто комплицирано, меѓутоа на крајот мислам дека се одлично завршивме. А ви поделувам ваучери од нашите пријатели Барнер, тоа се овие научари кои што се за заштита од екранското светло. Значи можеш да ги пробаш, ако сакаш стара, можеш да ги пробаш, можеш да ги пробате, вие ќе си одберете модели какви што ви сакате. Како Хари Потер и да. Како фина девојка? Да, како фина девојка. Имам предавање за сад, може да го знам. Да. Ето да. Обично така викаат фините момци и фините девојки носат научари, така да еве. Едно нешто кое што може да ви даде изглед на фин. Имаме значи вива сокчињата кои што можете да ги пиете, значи сите вие ги добивате. А за тебе фин дечко, значи имаме едни чевли од нашите драги пријатели од метро, ќе добиете ви така подараци. Можеш да видиш дали ти се допаѓаат. Ви благодарам уште еднаш. Значи ве чекам на друга тема. Кога сте спремни, кога сакате да разговараме на друга тема, значи нашата студија е отворена за вас. Хвала и ти кој ќе сакаш повторно се повече. А, мотор, мотор, готов. Прво Тара е сега. Со Тара тука договори се. Вам, драги гледачи, ќе ви се заблагодарам уште еднаш. Ви благодарам за тоа што останавте заедно со нас. Не заборавајте да не следите на социјалните мрежи, значи Facebook, Instagram, YouTube, тука сме за вас. И следете го онлайн изданието на zase.mk. Ние се гледаме веќе следната недела. Поздрав! Дали е вистина дека мажите се плашат од силни жени? Што е силна жена? Жена која сама може да ја помести гарнитурата за да исчисти под неа, или жена која има собствен стап и знае што сака? Или пак е жена која е на висока позиција и добро заработува? Жене су нежни, убави. Знаев да биде ви шармантни како и мужи. Дефинитивно позади свакога јакога и успешнога мушкарца стои јаш појака жена. Кумановке су многу јаки. Водив го општину, па скоро пола раководители во општину на најголеми сектори су ни жене. Еве сак се враќам од седницу на совет, сви прашања ми ги постави жене. Совет га води жена. Значи, дошло е време на жене, ми мужи ќе слушамо и ќе работимо, жене ќе командав. Yes. Точен одговор е под Б. А да ви кажу, имамо едну поговорку у Куманово, вика се: петал поје кокошка ноте пиши. Што да кажам со што? Како изгледаат мачите што се плашат од силни жени? Не го зубирајте. Најверојатно така. Не знам. Дали си сретнал некој таков? Сериозно те прашувам. Сум... Имам другари кои што добро го надминаат тоа, но во минатото да се кочеа пред силни жени. Едноставно не може муаве да им направат и тоа им беше главниот проблем. Најака ни е животна школа. Да. Што... Која предава наш? И Куманов се важ... и Куманов ке важив и бие ги добар глас, ама и Куманов си ги бие. Тако е да мора да си ги пофалуи мужи. Па што така. Сега... Бива не едноставно, такво е поднебје тамо, малце по-северно, виж што се деси. Сега на овие задњи избори у Македонија, ми смо навикнале македонци, дува све јужан ветар, цело време, викамо ладно е. На овие задњи избори до нас северен ветар, од Куманово до Гевгелију све ги однесе. Тако е да, Куманово е таква природа, Козја планина од едну странину, страну тие ружена ветрови се врти, менјав се климе, луѓе су различни, мултиетнична средина. Кумановец кој ќе се ожени со Скопјанка, дојде да живее во Скопје или си ја носи Скопјанката во Куманов? Туѓе волимо своје не дамо, значи куде идемо зазимамо територија или све враќаме на нашата. Силна жена е онаа жена која знае сама да смени сијалици и бушони кога тоа е потребно. Да.
Мисла, Вера, за тебе нема никаков проблем, не ли? Да, да, тебе ти е лесно. Вера, без скала ги мене. Зато си знаствено на прашаме мене, со стол ще шетам сега, да. Дай ли не? Да, да, да. Жените никогаш не стареат, тоа на мажите им се влуши во видот. Како да го побиам сега, ова се го прочитам? Согласи се. Да, како мене би се паднала, ме мислеше намерно да ги завртете така.